Во екот на сезоната за подготовка на зимница е иставањето на зелка во буре. Се приготвува лесно и едноставно, но важен е начинот на кој што таа ќе се припрема, велат граѓаните на Штип. Според нив, од кога ќе се очисти зелката од кочанот, важно е таа да стои 2 до 3 дена само во сол, а отпосле да се достави чиста вода, која обично тие ја полнат од природни чешми, се со цел зелката и расолницата бидат вкусни. Треба да се очисти, да се олупе прво од надвор, тие гадните листове, кочано се изврте со остар нож шпицес и се напуне со сол. И се тура, и пожелно е да се туре природна вода, не хлорисана. Е, сега, има две врсти зелки. Таа што е холандската сорта, зимска зелка, ребрастата, таа се скапе. А старото семе зелка, белата зелка, старата семе, таа е издржлива и таа зелка е вкусна и за јадење и е издржлива. Зимоска да се направи сарма од неа. Пожелно е и 3 дена да стое, затоа што солта се растопи и солта навлезе у жилите, у порите на зелката и она е конзервирана тога. Не треба да се дува, со цревото ќе повлечете преко цревото од зелката, од течността и у кофа надвор, ќе тече и ќе префрлувате после. И пожелно е 10 кофи по 10-100 кила волата да може да се измеша, волата да се меша. Пресолта е многу здрава да се пие, односно расолницата. По возрастните домаќинки велат дека од киселата зелка тие подготвуваат обична и растурена сарма, подварок, но многу често и мезе во кое ставаат зејтин и малку црвен пипер. Па како што велат тие, со ваква салата оди и добра ракија, со која се назначува и самата зима. Па убаво е, како не е убаво. Што си правите од неја? Па сарми, растурена сарма, подварок, убаво е, како не е убаво, и малку зетинче и црвено пеперче. Супер! Ракија! Инаку старите велат за зелката да стаса, најубаво е да се става околу Митровден, а ако времето е топло, може и подоцна. При претучувањето домакинките велат дека водата треба да е бистра. Ако започне да се заматува, тоа е знак дека нема доволно сол, па затоа истиот треба да се дотури.